Минимално поскапува парното од 1 август. Причина повисоката цена на гасот кој трговците го доставиле до компаниите кои произведуваат топлинска енергија. Најголемиот дел од скопјани ќе плаќаат во просек повисока цена за 5,96%. Според новите пресметки, за стан од 60 квадрати едно домаќинство ќе плати за 140 денари поскапа сметка за греење. Граѓаните кои живеат во Скопје Север ќе имаат повисока цена од 3,65%, додека пак оние кои живеат во Железара 5,18%. Разликата во цените е поради тоа што различни оператори доставуваат топлинска енергија. Според првиот човек на регулаторната комисија Ацо Ристов, при пресметките на парното е земена просечната цена на гасот плюс инфлацијата, по што ја направиле пресметката. При формирањето на просечната цена на гасот, и ние имаме методологија каде што се прави упросечување на сите набавувачи кои што оперираат на пазарот на гас во Македонија. Значи, имаме повеќе увозници и ние не се држиме нити за највисоката, нити за најниската цена која што има моментално на пазар, него се прави просек и спрема таа цена се формира она што го ние регулираме. За во иднина скопјани да имаат поевтино парно греење, регулаторна ја поддржува идејата за спојување на сите компании кои се во сопственост на СМ, а втор чекор е цената на парното да се пресметува врз основа на берзанската цена на гасот, а не на цената по која трговците го продаваат. Се размислува понатаму да го тоа направиме чекор понатаму, да се врзиме на берзанските цени и веројатно следната година ќе разговараме околу тоа да направиме како нафтените деривати, за да ги избегнеме шпекулациите кој по која цена набавува гас во држава. Инаку и по ова поскапување скопјани ќе плаќаат најниска цена на парното во регионот. Во Белград цената е повисока за дури 40%, а во останатите градови за 20%. Инаку ова поскапување е под очекувањата, поради најголемата енергетска криза.